Четвртата кривична пријава е во врска со агенцијата за филм. Управата за финанска полиција во консултација со основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција поднесе кривична пријава против МДИ, поранешен директор на агенцијата за филм, за кривично дело злоупотреба на службена положба и овластување. Сторена начин што во период од 26.10.2016 до 18.9.2017 година со пречекорување на своето службено овластување склучила анекс договор со кој извршил промена на условите на основниот договор за финансирање на проектот Играната серија Македонија во вредност од 283 милиони денари. При што го намалил бројот на епизодите од 130 на 80, а без при тоа да изврши намалување на цената. И со што ја зголемила вредноста на проектот за 62%, односно за 109 милиони денари. Во корист и тоа во корист на ВГ државјанин на Република Хрватска и Друштвото за филмска и видеопродукција Јадран филм Дојел Скопје. Исто така, спротивно на член 4, став 1 и став 5 од основниот договор, пријавената МДИ склучила анекс договор и доделила парични средства во износ од 80% од вкупниот износ од 85 милиони денари за првата сезона и донела решение и исплатила 68 милиони денари без да изврши континуирана контрола, надзор на наменското трошење на исплатените парични средства и не водејќи сметка на динамиката на исполнување на обврските, односно стимањето на серијата, без да обезбеди осигурување за исплатените средства, со што му овозможила на лицето ВГ и Друштвото за филмска и видеопродукција Јадран филм Дојел Скопје да се стекна со противправна имотна корист на штета на буџетот на Република Македонија во износ од 68 милиони денари. Управата за финанска полиција во иднина продолжува со извршување на своите обврски. Во тек се неколку наредни истраги кои што во иднина, во брзо време ќе ги објавиме, каде што се сепак се сериозни извршени инкриминирани действија од страна на граѓани на Република Македонија, јавни функционери поранешни од владата на Република Македонија. Дали имате прашање? Вие пред еден месец рековте дека вршите истрага за перење пари на повеќе функционери. Да. Велите сега дека уште ништо немате од тоа, докаде, кои се функционери, што направиле? Ние сме секојдневно во координација со јавното обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција и ги утврдуваме фактите на кој начин и како да стигнеме до кривичното дело перење пари, бидејќи согласно законските прописи на Република Македонија, сепак мора да постои некое предикативно дело со кое ќе се поврзе со кривичното дело перење пари. Сме во координација и ги сближуваме ставовите. Не се работи само за јавни функционери, туку се работи и за лица кои што учествувале на јавни набавки. Но сепак самата истрага ќе покаже кои лица и како ќе бидат, доколку би се утврдило перењето пари. Бројка на случај да ни кажете? Случај во финанска полиција, од кога сум стапил на функција како директор на финанска полиција, веќе е зголемен обемот на пријавување на случај. Знам дека и убеден сум во мојот тим, кој што професионално ќе ги води сите случаи во иднина. На Мирахмедов, ова му е втора кривична што вие поднесувате, така? Да, на одговорното лице во Фени Индустрија ДК Вадарци, ова му е втора кривична пријава, која што за друго дело извршено, меѓутоа истрагата не завршува тука. Он, како и другите инволвирани луѓе во функционирањето на Фени Индустрија ДК Вадарци, истрагата е во тек,
во координација со јавното обвинителство, продолжуваме со понатомешните проверки да утврдиме на кој начин и зошто не се наплатени тие 51 милион долари. Во новиот закон финансиската полиција има достап за да преслушува разговори. Значи, согласно законот за кривична постапка, управата за финанска полиција е дел од правосудната полиција, каде што согласно законските одредби има право да прислушува, значи да ги користи тие посебни истражни мерки. Така да, нема ништо. Нешто друго? Извинете, во врска со случајот сигналата си реги, кога беше стана, може само да имате сознание овие фирми каде што се префрлени средствата, со каква дејност се бават и дали има на тие, сте нашли некаде средства? Иако тие не се во Македонија, бидејќи му беа одземени тие што беа. Така, значи, управата за финанска полиција поднесе веќе барање преку финансиското разузнавање, управата за финанско разузнавање до Република Хрватска да ги добиеме сите податоци на кој начин се потрошени парите кои што се прелевени од Република Македонија во Република Хрватска. Некои од тие фирми се за истата дејност, меѓутоа некои според сознанието што ги имаме се веќе во предстечај. Односно во стечајна постапка веќе се тера во Република Хрватска. Да. Во случајот на Фени под истрага е само поранешниот директор или други раководни лица? Одговорното лице кое што е опфатен во ова кривична пријава е лице кое што има, значи, пошироки овластувања на постапување и односење одлуки. Значи, нема никакви ограничувања од некој друг или да биде зависен од надзорен или управен одбор за да донесе такви одлуки, штетни одлуки за Фени Индустрија. Значи, самостојно он си ги носе тие одлуки. Значи, под истрага е само поранешниот директор? Сега за сега, да. Тој не е се уште во Македонија, така надвраќа? Не, значи не е дојде. Од кога е ја напушти, значи со првата поднесена кривична пријава од нас, утрешниот ден ја напуштил државата и веќе не е вратен. Друго нешто? А дали никога мислиш че смее да влезе во Македонија? Сега за сега, значи веќе може да се... Нема никакво проблем, ние не поднесуваме никакви акти против него, значи, до сега. Сега за сега. Овој Јусуф, што е... Добро, ние се пак не спомнуваме имиња. Да. Добро. Дали има некој период за распишување на потерница за него? Не знам како е. Надлежност за тоа е јавниот обвинител што веќе е задолжен со предмет. Ние сме целосно во координација со јавниот обвинител и затоа викам не случајно, значи продолжуваме со истрагите. Кај ќе стигнеме и во која фаза, тоа самата истрага ќе докаже. Да. Друго? И за другите предмети веќе се доставени до јавно обвинителство, бидејќи јавно обвинителство излезе со информација денеска само со еден филм. За Јадран филм вчера беше поднесена, а за овие денеска, за другите денеска се поднесена. Да. Вчера од денеска е поднесена.